Минималните трошоци на едно четиричлено семејство во април изнесувале 49.384 денари. Најмногу пари, или 19.224 денари, биле потребни за храна и пијалоци, како и за режиски трошоци, 13.423 денари. Гледаме одредено намалување на износот кој што е краен, бидејќи веќе одредени артикли поевтинуваат, но сепак инфлацијата сѐ уште трае и негде е околу 13% по најновите информации од Заводот за статистика. Така да, мислам дека сепак износот е сепак голем, негде околу 49.000 и нешто е. Така да, еден работник со три минимални плати не може да ја покрие оваа минимална кошничка. Од Сојузот на синдикати на Македонија велат дека еден функционер со неговата плата покрива три синдикални минимални кошнички, а еден работник со две и пол минимални плати не може да ја покрие потрошувачката кошничка. Платите кои што ги земаат моментално функционерите можат да пополнат три кошнички вакви, така да мислам дека е голема разликата и големо е расслојувањето помеѓу едната категорија и другата категорија, така да мислам треба владата да се подзамисли малку што со онаа категорија на луѓе кои што три минимални плати не им стигаат.